Колку капитализмот продира во сите пори на животот, толку граѓаните сѐ повеќе ги менуваат навиките. А европските навики најбрзо доаѓаат од нашинците кои се на работа во западноевропските земји. До пред некоја година тие се однесуваа како вистински Балканци, бидејќи спечаленото најпрво го инвестираа во изградба на нови куќи, купување станови или санирање на старите семејни згради. Се враќаа во родниот крај најмалку по два пати годишно, околу Божик или лете пред и по Илинден. Но по глобалната економска криза работите како да се сменија преку ноќ. Последните година-две сѐ поретко и во помал број доаѓаат во посета на најблиските, а и тие што ќе дојдат не се бркаат така лесно по џебовите и трошат максимално контролирано. Ако порано купуваа куќи и станови, реновираа, менуваа мебел, сега парите првенствено ги трошат на стоматолог за поправка на заби, како и на други здравствени услуги. На намален промет кој се очекуваше во пазарните шпицови на гастарбајтерите, се жалат и трговците, кои велат дека особено некое раздвижување и не се забележува. Дури и во пицериите и во рестораните велат дека не е како што било. Пазарните аналитичари велат дека глобализацијата на пазарот го прави своето, односно домашните цени се речиси идентични со европските, па нема логика некој да троши овде кога и таму истото тоа го има за еднакви или за други пониски цени.